8 минути за бизнес. Ке се запрашате што бара еден професор од правен факултет кој е експерт за јавна и обштествена администрација во овие минути. Ми се чини дека последното рангирање на Македонија на 111-то место по перцепцијата или како сакате по состојбите во корупцијата, рушветот или митото, како што вообичаено народот ги детектира и ословува овие појави, го еродира политичкиот, јавниот и обществениот систем. Реакцијата дојде до таму што Антикорупцијска комисија веќе се спротистави на тезите на релативизација на ова прилично неугодна детекција за состојбите во Македонија. Една од критиките која дојде од јавноста и од Комисијата за спречување на корупцијата е дека во Македонија, а јас со тоа апсолутно се согласувам, дека трите основни столба на расклатената обштествена и правна совест во Македонија се клиентелизмот, непотизмот и партизацијата на јавниот сектор. Борче Давидковски, универзитетски професор, веќе сите го препознавате, еден од експертите кој учествуваше во креирањето на дел од системот на нови вредности, мерит систем во јавната администрација. Професоре, како ги доживувате, го доживувате рангирањето и самиот факт дека и други јавни личности и експерти велат дека не е само бизнисот, не се само судиите, туку главното јадро на еродирањето на системот на вредности, јавни набавки, комуникација е во јавниот сектор. Добар ден, добар. Благодарам за поканата. Видите, тоа е кај нас, за жал, изминативе 30-на година, еве оваа година ни е јубилејна, ќе славиме 30 години од Уставот, од независноста и така на првите парламентарни избори. Многу, многу работи. Некако не успеавме да направиме една граѓанско обштество, една граѓанска држава, која што граѓаните ќе се чувствуваат своите права и слободи многу на лесен и брз едноставен начин ќе си ги остваруваат, особено пред органите на администрацијата, класичната државна органи. За жал, се повеќе и повеќе ние градиме партизирана држава, фактички или си со нив или без нив, кој како ќе дојде црно-бело се прави. Така што видовме дека која политичка партија ќе дојде на власт, првите 3,5 до 4,000, едно истражување ми ја правевме во 2006 година, првите до 3-4,000 раководни кадри во администрација, во ешалонот и во пошироко и во класичната државна администрација, и во јавната администрација, кој што е здравство, култура, наука и така натака, директорите се менуваат. Тоа е лошо, бидејќи без критериум, едини критериум е партискиот. Тоа е и сега дали управен одбор, дали влада ќе го именува, па управниот одбор владата го избори и така натака. Тоа се моделите за сите јавни предпријатија, јавни установи, да не зборамо о класичната држава. Тоа комплет е партизирано и сега се работи, зависи колку е овие предходниве беа 10-11 години за седна, па видовме кои се негативни реперкусии. Сега овие другите ќе видиме колку ќе видат, али во секој случај не е добро за штом немаме и не се применува мерит система. Да се разбереме, ми имаме европски закон. Во некој јас сум учествувал, во некој не, но сите закони ние добиваме одлични критики, односно препораки од особено од европските експерти. Значи, ни фали имплементацијата на истите. Односно, по мене, треба да имаме политичка волја, оние што се носители на извршната, особено извршната, бидејќи ке нас од изминативе 30 години, секој пат сме имале супримација на извршната во однос на законодавната, а особено и на судската власт, која што та многу лесно таа се прилагодува кон една и друга политичка структура и она остануваат недопирливи судската власт. Изгледа дека сме виспрени мајстори да измислиме функции, да направиме распределба на моќта врз основа на
не добро креирани работни места, креирани на политички функции и така нато. Вклучувајќи ова дека имаме вице-премиер за корупција, односно за спречување на корупцијата. Сега, пред некој време, конечно, после 10 години, прими се распоредуваат околу 1500 разни вработени по разни структури. Иако за волја на вистина, ќе беше многу поедноставно тие милиони евра да ги да креиравме некоја нова јавно-приватно партнерство па да ги вработавме тие луѓе. Но, сега прашањето ми е, ако оваа ситуација станува драматична, пред година дена требаше Собранието да усвои акционен план за спречување на корупцијата. Ни тоа не е, еве, година дена се маткара некаде. Што вие мислите, што треба да се направи за да се затворат елементарните услови на почнувањето на спиралата на корупцијата во политичкиот живот и во јавниот сектор? По мене, ми имаме доста органи. Имаме посебен, условно речено, независен орган, Државната комисија за спречување на корупција, кој што посебна постапка Собранието ја избираше јавно и транспарентно. Од друга страна, сега владата очигледно затечена, бидејќи и они чувствуваат очигледно дека со ова пандемија, условно речено, во самиот политички систем, економски систем и така натака, мора нешто да се реагира, па ставија подпредседател на влада, посебен министер кој што исклучиво ќе се бави со проблемите на корупцијата, иако е невообичаено за европски стандарди, тоа да има. Мислам дека ние законот е новиот закон за спречување на корупција и конфликт на интереси е добар, но кога ја се бираше комисијата, мислам дека на превентивниот карактер на комисијата и законот што инсистира на превернирањето на сите појави за корупција, на укажување, превенирање, да тој дел се заборави. Дури и антикорупционерите, ги гледам комисијата, особено председателката, нешто почнаат да добиват манири ко СЈО. Секој трети ден на телевизија, те бомбасти изјави и сеа се става у ситуација на обвинител, на судија и на извршител. Тој тоа сгрешил, тој ки си оди. Тој овака направи, овој ки се поништи овој конкурс. Они дури се дрзнува да решаваат, например, некој конкурс за избор во наставно звање на университетите, да, што не е вопшто нивно, ни се стручни, ни компетентни за тарава. Така што оно што е основната нивна, 90% нивната работа, превенирањето, они ја заборавија. Идат само на еве на извршување. Што дури не... Таму кажете ми за еден предмет што е процесуиран, што има јавна некаква порака од антикорупцијска комисија, мислам дека тоа е проблемот, затоа ви кажувам, затоа што ќе поднесат барање до обвинителство, обвинителство им го одбива. Или до управен суд ќе поднесе дотачната личност, управен суд ќе им го поништи нивното мислење или укажување и така натака. Така што они треба, по мене, требаше да се устресредат на превенирањето. Сега, дали имаат услови или нема, тоа е веќе друга работа, не е моја. Да. Но целокупната работа требаше да се фокусира на тоа. Вака, ова е бомбастично добро действува, знаете, на телевизија секој ден. Ове, имаме нов случај, ми ја ќе го испитаме, па подопрен глас, па така натака. И најнаш, обвинителството не ни чини, полицијата не ни чини, УЈПа не ни чини, сите не ни чинат, ми ја само сме добри. Тоа не сме. Они се дел од системот, кој што они треба да укажат, а да ги остават органите. А потоа органите, ако не чинат, почат да се укаже. Вака едно иритирање имат и едноставно мислам дека духот на законот не се прочита и едноставно секој пат ние во Македонија највеќе инсистираме, ете, бомбастична некоја изјава ќе се даде, а потоа за три дена нешто ново ќе се случи и се заборават. Еве ви класичен пример за ваш коментар. За две години 3000 предмети од управна, граѓанска и кривична се ставени во фиока. Застарени се. И никој не носи одговорност. Еве парадокс е дека ова што се случува со управен суд, 1000 предмети наводно и повеќе од 1000 се најдени во фиока на курирот. Па, за мали деца приказната да ја дадеш нема да ја поверува. Камо ли за евентуално истражување на обвинителство, на антикорупцијски и така натаму? Видите,
Прво, не можеме ние, не можеме народот нас вика, не може по помагарето, пудри по самарот. Прво, секој судија си е одговорен за својата пресуда, односно да предметот да дојде до завршеток, односно да биде извршен. Не може предметите да се дадат на курирот, па курирот да ги разнесе или не. Судијата мора да води сметка до кај му е предметот, односно дали тој ќе стане правосилен и автоматски да се архивира предметот. Да. Дур кога се удри печат на правосилност, тогаш тој предмет може у депото да иде у судот. Значи е извршен. И станува извршен и преку извршители или тоа да се оствари. Значи целокупната работа технологија за управниот суд мене ме чуди бидејќи управниот суд цени законитост на управни акти и он со пресуда може да го поништи актот и да го врати на повторно одлучување или сам да одлучи. Редко сам одлучува тоа спор на полна јурисдикција, најчесто го поништува на пример на УЈПа решението и го враќа на повторно одлучување. Не знам зашто во управниот суд би се чувале тие пресуди, а да не се достава да... Замислите некој даношно решение за наплата на 100.000 евра, например, зашто не би се чувало? Не се кирете, УЈПа тука си е обезбедена, они ги извршуваат, па после вие тужете на суд, па која ќе добиете од нив парите на 32 ќе ги добиете. Тоа е сосема... Али за овие други вешо се, тука, иначе УЈПа нивните одма се извршни решение и немате право на жалба и ви велат идете на управен суд, а управниот суд може после 3 години да одлучи е кој ќе ги земете парите назад, тогаш танталови мајки прашете ги граѓаните. Али сакам да кажам тука тие се но по правило нема потреба предметите да стојат во управен суд. Ако има пресуда, нормално морале да достават. Ја не ми е јасно баш таа изјава што ја слушнав, предпоставувам дека требаше и управниот суд до сега да излезе со некоја реакција, со демант или така натаму, зашто нема логика да се чуваат пресудите, нивно да се чуваат у фиок. Денеска имате информација дека почнате процесот на ветик, на прочистување на судството, 10 судии се елиминирани, да речем, од нивните обврски и судската пракса. Иако, например, 2020 година има поплаки на над 110 суди. Прашањето за корупцијата и за нитката на судството во овој ланец на антикорупцијски мерки. Дали ветингот е можно да се реализира без страничните прочествувања на јавната администрација, на обвинителство, на јавните спреги, адвокат, судија, извршител и натаму? Значи, ветинг, како сакаме да спроведеме, треба да спроведеме од целокупниот правосуден систем. Тоа значи тука сме класичните, судиите, судската администрација, тука се обвинителите, тука се адвокатите. Као јавна служба, сустав за гарантирана јавна служба да пружат правна помош. Значи, тоа мора у пакет да се гледа. Јас не верувам баш многу дека овој ветингот нешто ќе се оствари, дека ќе се реализира. Повторувам, имаше еден совет на министерот за правда пред 4 години кога дојде новата власт. Бев ја неколку месеца тамо со неколку други професори од правен факултет. Ние истакнавме три клучни барања. Првото им помогнавме на правда да се направи стратегијата за реформа на правосудниот на правосудството, кој што доби брилјантни рецензии од Брисел. Второ, баравме, јас инсистирав, да се донесе закон за поништување на законот за лустрација, како долго име имаш. Третото беше да се донесе закон или да се отпочнат постапки за наместените предмети. Овие кои што знаеме по политички основа, имаше многу луѓе кои што беа осудени и во затвор. И четвртата работа беше да го смениме законот за судски совет, каде што собранието да може, доколку судскиот совет не могу усве извештајот за работа, ми ја знаеме какво беше составот во тоа време, да биде разрешен. Ниједна од овие работи не се прифати, после нас не разреши и отиде у влада и така. Тоа не е битно. Дури и ваша изјава. Века, велите, ако сакате реална слика кој судија
го прекршил, како успеал да ги намести предметите, да пресуди со зло намера и така натаму, обновете ги предметите каде што имате класична политичка и правна тортура. Токму тоа го кажувам. И дека тоа би било есенцијата на евентуалното прочистување на судијата. Тоа го кажувам. Ако се донесеше законот за лустрација, да се поништи, сите суди од Управниот суд, кои што ги потврдиле решенијата на Комисијата за лустрација, кои што исти тие пресуди што се потврдени, сега Страсбург, кој крушки ни паѓат пресудите. Ние, вие знаете, имахме мртви луѓе лустрирав. Не може, елементарно право на жалба, вие не му давате. Мртов е, како ќе се брани човек. Значи, сите тие кои што биле инволвирани, еве ви процес, судскиот совет да земе да ја приспита работата, ако се еве основ за разрешување. Дали обновата на судските предмети би била по судска постапка или во некако политичка одлука? Па ја мислам дека требаше, ние тогаш доста размислувавме, имаш колегата Калајджиев ја зема таа работа, дали да иде по посебен закон да се преиспитат предметите или да се иде јавното обвинителство да бара преиспитување. Ние кога можевме оние пресуди од 45-та, 6-та, знаете, ченто други, кои што ги преиспитувавме пресудите, па ги рехабилитиравме, условно речено. Зошто сега да не се направише и тоа, али тука сите инволвирани, од обвинители, судии, адвокати и така натака, кои што по политички притисок допринеле некои граѓани, некои личности да бидат осудени, мислам дека доволно е само од кривичниот суд, од граѓанскиот суд, од управниот суд, сигурно бројката ќе биде многу поголема отколку ова што рековте десетина ќе има. Професор Боче Давидковски, завршуваме разговорот околу состојбите со корупцијата, во која детектираме дека еден дел од изворишната сепак се во јавната администрација. На крај, доаѓањето на Николовски на ова вице-премиерско место, меѓу другото, иницираше донесување на закон за висока административна служба. Што тоа значи и кого тоа би офатил? Значи, и до каде е законот? Значи, предходниот министер Манчевски даде во собрание минатата година, мислам, пред година и нешто, имаше јавна расправа, имавме собрание, каде што се предвидуваше тогаш собраниска комисија да врши селекција на високите административни службеници, нешто како што се прави за ДКСК, а потоа тие да бидат именувани од страна на влада, на други органи, управни органи и така натак. Ние тогаш реагиравме во собрание затоа што не вообичаено е оној кој што ви врши контрола да земе сега да биде у ситуација да ви врши селекција. Потоа како вие ќе му врши собранието, кога ќе рече вие ме селектиравте, едноставно ќе нема основ за политичка одговорност. Затоа вице-премиерот направи сега една комисија, неколку колеги ни од правен факултет подготвивме нов закон за висока административна служба, каде што целокупната селекција би се одвивала во рамките на извршната власт. Извршната власт сега ќе си ја земе одговорност. Они ќе си ги селектираат, они ќе ги постават да утре собранието, ако врши вистинска контрола, политичка контрола за квалитетот на вршење. Не зборам за кривична аномали, тоа е сосема други органи се надлежни. Јас зборам за начинот, има луѓе кои што се министри или она не си ја знае работата. Имаме кај нас такви случаи. Ако за тие и такви несовесно ли ја врши својата функција, извршна функција, тогаш поголема одговорност и на владата ќе биде, бидејќи и они така ги селектирале, али сега низ филтерот ќе поминат и поголема е гаранција дека нема да става случајни луѓе како што имаме некој, например, со физкултура да биде ставен во областа на култура, па некој од култура да биде ставен во областа на здравство и така, или, например, човечки ресурси да стават стоматолог или... Знаете, како што идат политичките партии, ги даваат листите и се бара да се пополни место. Тоа треба, барем еден чекор, стапка по стапка, да се анулираат, барем стручни и компетентни луѓе. Идејата е да влезат на, да бидат носители на овие високи извршни и управни функции.
Боче Довитковски, университетски професор, правен факултет, гостин во утрински брифинг. Ви благодарам многу.